Мислам дека е фер да кажеме и за кого не е клубот за родители. Клубот за родители не е за родители кои што бараат магично решение. Јас не знам такви. Ниту за родители кои што сакаат некој да им каже: „Само направи го ова и сѐ ќе биде во ред.“ Не го знам ни тоа. Затоа што искрено децата многу брзо не читаат. И ако сме искрени, понекогаш можеби не не нервира однесувањето на детето, туку делот од нас што го гледаме во него. Клубот исто не е ни за луѓе што мислат дека родителството е тема само додека детето е мало. Ние цел живот ќе им бидеме родители на нашите деца и важно е да го правиме тоа од позицијата на поддршка, согласно фазата, согласно сезоната во која што се наоѓа нашето дете. И уште нешто важно. Ова не е место за совршени родители. Ова е место за родители кои што се подготвени да размислуваат, да пробаат, да згрешат, да научат, да се извинат, да пораснат заедно со децата, а понекогаш заедно и со детето во себе. Ако се препознаваш во ова, вратите на Клуб за родители се отворени до крајот на мај и се радувам да се видиме внатре, да растеме заедно.